Како вашата идеја да ја преточите во собствен бизнес? Со цел младите до 35 години да се охрабрат да започнат свој бизнес, Преда Плюс, заедно со Факултетот за информатички и телекомуникацијски технологии од Битола, имаат отворен повик за апликации во пилот акцелераторска програма за стартапи. Акцелераторската програма е дизајнирана да поддржува стартапи во рана фаза со цел да се поттикне развој на иновативни идеи во повеќе области. Денес се собравме тука на еден мотивацијски настан, да ги мотивираме младите да можат да се охрабрат и да започнат собствен бизнес. Имаме прекрасни 5 приказни кои ќе ги раскажат битолчани како успеале од Битола да водат меѓународни бизнеси за меѓународни клиенти, признаени на секаде во светот. Секој од приказните е интересна на свој начин. Целта ни е да ги охрабриме младите во Пелагонискиот регион, студентите кои се уште студираат, дипломирани, невработени млади лица кои имаат до 35 години, за отворениот повик кој го имаме во моментот. Имаме отворен повик за стартап идеи. Онлайн е апликацијата многу едноставна, со 9 прашања и ве води да си раскажете што имате како идеја. А понатаму, ако влезите во нашиот дел, на акселераторска програма, ќе ве водиме 6 месеци со многу добри инструктори, едукатори, обучувачи и од бизнес сектор кои го поминале тој трнлив пат, меѓутоа и од академијата, за да ја искристализираме вашата идеја и да видиме каде ќе може да се пласира, да најдеме евентуално, ако е возможно, и инвеститори и за таа ваша идеја. Михајло Димитровски, познат како Тхемичо, стрип цртач, Александар Попристов од Интерворкс, Благоја Стојчевски од Тимот Тим, Ангела Христовска од Аикон Медија и Јордан Стојановски, IT иноватор од областта на платформи и системи за безбедност на автоматски модели за трговија со меѓународно искуство, беа петмината битолчани кои што пред присутните ја раскажаа својата успешна приказна. Ние сме IT, софтверска компанија, која што се ја создадовме 2005 година, релативно скромно, бевме 5 луѓе на почетокот, но со тоа што настапивме веднаш на странските пазари да работиме, доминантно американскиот пазар, предизвика еден силен раст на компанијата, така да во наредните години скоро се дуплиравме, сега компанијата број нешто повеќе од 140 луѓе. По некои проценки сме едно од подобрите, најдобрите може би компанији во регионот и во Македонија. Денеска овдека сме повикани, лично и јас, во една успешна приказка во смисла да се обидиме да го мотивираме градот или младите луѓе да останат овдека, што и моја лична заложба било секогаш, бидејќи сметам дека до човекот и дека треба да се има верба пред се во своите собствени сили, дека е возможно дека да се биде и успешен, и не да биде успешно локално, него да се биде успешно и глобално, но и успехот и среќата се нешто што сами ги бараме, така што немаме тука некој особен рецепт. Може би само да кажеме како ние тоа сме го направили, но дали е тоа некаков рецепт за некој друг, тоа ќе се проценат самите слушатели. Тримот Тим, така се вика нашата компанија, работи со дизајн на продукти и електроника. Колку е тешко? Секој почеток е тежок. Едноставно почнуваш со некоја стратегија, учиш постапно, некогаш дел од стратегиите кои ги правиш, мислиш дека се гениални, а не профункционираат, поменуваш, работиш постојано. И едноставно е еден долг процес кој бара едноставно многу работа, па со текот на времето си доаѓа се на своето, само како што реков, многу работа, многу работа. Колкав е интересот на младите луѓе од Битола за отварање на собствен бизнес и дали финансиите се пресудни за идејата да постане реалност? Има интерес, има и добри идеи, само треба можеби некојаш да се охрабрат и им треба малце ветер во грб. А ние сме тука барем овие 6 месеци, за овие 60 луѓе тоа да го пружиме. Финансиите не се пресудни. Ако има добра идеја, значи финансиери се наоѓаат. И ако се верува во таа идеја, страста и добар тим ресурси, да кажам како човечки ресурси, не како финансиски, тогаш финансиите ќе си го најдат патот. Повикот за аплицирање во акцелераторската програма ќе биде отворен најдоцна до 24 декември годинава. Оваа програма за унапредување на бизнис идеи на млади луѓе од Пелагонискиот регион е поддржана од Европската унија.